По повод 31 октомври, денот на вещерките, младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гошо Викентиев организира забава во училиштето на ден 30 октомври, на која забава ќе може да присутствуваат сите ученици од ово училиште. Сите они кои што сакаат да присутствуваат на нашата забава слободно може да дојдат под услов сите да бидат маскирани. Со оглед на акционниот план кој што го создадовме и го напишавме заедно со членовите на нашата младинска организација, целокупните активности се во хуманитарни акции кои што сакаме да помогнеме на некои луѓе, додека дело од останатите се желбите на учениците кои што ете ги сакаат да ги исполниме на нашето училиште. Други планирани активности за наредниот период кој ги организира младинската организација Авангарда е и организирање на турнир во мал фудбал во спортската сала на училиштето. Учествуваат екипи од нашето училиште Гошо Викентиев. Турнирот е во соработка со Црвен крст и има хуманитарен карактер. Ова се само дел од планираните активности на младите средношколци, членови на младинската организација, која активно работи исклучиво на настани кои имаат хуманитарен карактер.